Добро вечер и добре дојдовте во директниот пренос од пресконференцијата на Цивил Центар за Слобода и Хелсиншкиот Комитет за Човекови права на Република Македонија во 24 часот од Гем клубот во Старата Скопска чаршија. Беше на вистина интересен ден полн со многу изборни нерегуларности кои што ги нотира нашите наблюдувачи на теренот, како од мобилните екипи, така и од оние кои што се краткорочни и долгорочни наблюдувачи. Помеѓу останатите кои што и претходно ги споменавме, ќе ги издвоиме, значи, семејното и групно гласање, промена на избирачки места, грешки во избирачки списоци, партиски активизам, проблеми на наблюдувачите, кршење на изборниот молк, кршење на правила од членови на избирачки одбори, прекорачување на овластување од страна на полиција и други неправилности кои што беа нотирани не само од Цивил Центарот за Слобода, туку и од Хелсиншкиот Комитет за Човекови права, за кои што претходно Џабир Дерала и Уранија Пировска на претходните пресконференции говореа. Ќе ги замолам двајцата да ги изнесат своите завршни заклучоци пред да го затвориме прес центарот за денес. Збори давам најпрво на Уранија Пировска. Благодарам, Питер. Во ред, ние ги изнесовме нашите констатации, нашите сознанија, информации до кои што дојдовме благодарејќи на тимот на Цивил, но и на моите колеги од Хелсиншкиот комитет за човекови права, кои што денес цел ден разговараа со луѓето кои што сметаа дека правата им се повредени за време на изборниот процес. Во текот на утрешниот ден Хелсиншкиот комитет ќе излезе и со соопштенија, понатаму и со специјален извештај за тоа што се случуваше во текот на денешниот ден и ќе ги даде и своите препораки за тоа што треба да преземат надлежните органи по однос на утврдените нерегуларности. Јас се надевам дека вториот круг на председателските избори ќе се одвива во една фер и демократска атмосфера, како што милуваат институциите да ја наречат и денешнава атмосфера, која што беше најмалку фер и најмалку демократска, ако се имаат предвид инцидентите кои што се случија на поголемиот дел од избирачките места и сите оние нерегуларности кои што за жал, со кои што за жал се среќаваме за сите за време на сите досегашни избори. Јас уште еднаш благодарам на сите оние кои што ни помогна да дојдеме до информациите и да информираме јавноста за тоа како постапува, односно не постапува институциите на системот, односно оние кои што треба на граѓаните денес да има возможност да го остварат своето избирачко право. Толку од мене. Во ритмо давам збор на Џабир Дерала, председател на Цивил Центарот за Слобода, кој што овие избори ги следеше во рамките на проектот Слободни избори 2014. Повели Џабир. Јас пред себе сакал да им заблагодарам на моите колешки и колеги 75-те наблюдувачи кои денеска беа присутни на теренот ни целата земја. Денеска и покрај препораките да ја штедат својата енергија, своето време и да не работат премногу часови по она што е нормално работно време 8 или 9 часови. Јас во овој момент гледам луѓе кои се ангажирани цели 17, ако не и повеќе часови, без ниеден час одмор. Луѓе кои беа и на терен, се уште се тука во пресцентарот на Цивил и на Хелсиншки комитет за човекови права. И можам да кажам дека сите овие луѓе, тимот на Цивил, денеска, тимот на Хелсиншки комитет за човекови права, наблюдувачките и наблюдувачите, и сите граѓанки и граѓани кои се јавија во Цивил или во Хелсиншки комитет денеска, се малите големи херои на овој изборен процес. Им оддавам голема благодарност и големо признание за нивниот труд денеска и за нивната посветеност. Исто така им благодарам и на Младински образовен форум за тоа што многу ни помогна ова да изгледа добро.
и да биде онлайн и се разбира на клуб гем кој просторот го отстапи на цивил и на Хелсиншки комитет цел ден и рече си половина ноќ. Се разбира и на персоналот на клуб гем и сите кои се тука во овој момент. Би сакал за крај на денешниот ден да ви кажам дека принципите на неутралноста и максималната објективност преовладуваа цело време за нашата, за време на нашата работа на овој проект. Ние и на денот на гласањето пруживме се што можеме и се што знаеме за да дојдеме до вистинските факти во секое време од денот и оваа ноќ, за да можеме да оставиме сведоштво за тоа што се случува во изборниот процес во Република Македонија, онака како што тоа го правевме и во минатото. Завршува првиот ден на гласањето, во првиот круг на председателските избори, како што кажа и мојот колега и мојата колешка, изборен процес кој изобилуваше со нерегуларности, јас би додал и со максимална злоупотреба на јавните ресурси, нешто што ја избриша границата меѓу институциите и партиското работење. Придружен беше со сериозни слабости, пред се на избирачкиот список и на и во други, многу други сегменти, и она што беше утврдено и на минатите изборни процеси, го гледаме и во овој изборен процес, вклучувајќи го и денот на изборите, а тоа е структурното насилство. Овие 7 пресконференции нека служат како добар подсетник и се надеваме добар документ за надлежните институции кои во наредните денови се надевам дека ќе преземат мерки, што е можно побрзо да санираат, што е можно повеќе од тоа што ние го забележавме со најдобри намери и со граѓанска лојалност кон оваа земја. Ви благодарам многу уште еднаш и се гледаме утре. Благодарам, Џабир. За крајно подсетување дека пресцентарот повторно ќе биде отворен на денот на вториот круг од председателските избори и предвремените парламентарни избори на 27 април, каде ќе имаме директни вклучувања, исто како што беше тоа случај и сега. До тогаш ви посакувам се убаво и се надевам дека следните избори ќе поминат во пофер и по-демократска атмосфера за разлика од денешниот ден. Секој добро и пријатно.